Јас сум ученик Милан Шамески и содржина компјутерски систем, делови на компјутерскиот систем, матична плоча, процесор, тврдиот диск, електронски картички, ROM, дигитален видео диск и напојување. Најпрво на се матичната плоча, а графичка карта, напојување и хард диск. Да. Добре. Значи, тоа е она што ќе стои в кабинет, тоа ќе ни служи за нагледно средство. Да. Да. Ја мислам, Проектна активност по предметот практична настава, тема ми беше безбедност на интернет, ментор ми е професорот Мирослав Марковски. Вовед. Интернетот претставува јавно достапен систем на меѓусебно поврзани сметачки мрежи од целиот свет, кои пренесуваат податоци во форма на пакети со користење на стандардното множество протоколи. Добро, добро, добро. Дај, што е направено? HTML или си Hypertext Markup Language е јазик за означување кој се користи за создавање на веб страници. Овој јазик се користи за опишување на структурата на информациите во текст, ориентален документ со обиткување или маркирање на одредени делови на текстот, при што означениот текст се форматира или се заменува со интерактивни форми, вгнездени слики или други објекти. Целта на веб прелистувачот е да ги интерпретира овие тагови во аудиовизуелен документ, а тие да не се прикажуваат на самиот документ. Јазикот бил измислен од Тим Бернерс-Ли во 1990 година со цел моќните да изразат. Генерално оваа апликација повеќе ни служи за забава, отколку и за во слободно време, отколку што ние во текот на животот, кој што би можеле да ја користиме. Целта на оваа проектна е сепак, според мене, мислам дека е, како што кажав, дека е повеќе за забава и за кога има луѓето слободно време, па ја користат за да прочитаат на социјалните мрежи некои податоци за нивниот хороскоп. Генерално,